Е, сега во овој дел на студиото постојано ви најавував дека има нешто што јас го нарекувам меѓународни односи, ама тоа е некако од некој индиректен аспект, некој дел на одржување на добра соработка помеѓу две држави на билатералните односи, но тоа не значи секогаш дека кога човек ќе го спомне тоа, дека треба да се поврзува и наклонува кон политика, или кон директна дипломатија, или кон економија. Туку нешто зборуваме што може би произлегува и од образование, и од култура, и од наука, и од дејства на луѓе кои што не ги знаете, а тоа го прават. Една таква организација е Македонско-Американската алумни асоциација, за која ќе разговараме детално, јас да не зборувам во однос на тоа, многу и затоа председателката на оваа организација, на скратено МАА, Верица Јорданова е тука со нас во студиото, на која и посакувам добре дојде, од добро утро на добар ден преминувам. Добар ден, Огнен, добре ве најдов. Може на ти така? Секако. Како си, Верица? Одлично. Синоќа имавте концерт и концертот се одржа онлайн. Мислам дека е јасно во целава ситуација зошто со таков избор Владко Степановски беше дел од него, но ние ќе одиме со ред. Што е МАА? МАА, скратеницата МАА, или Македонско-Американска алумни асоциација, е невладена организација, непрофитна организација, која што под своја капа ги обединува луѓето, поединците од нашата земја, кои што биле во Соединетите Американски држави на некаков тип на програма, едукативна, во најголем дел едукативна, или трансфер на знаење, како што се нарекуваат, во изминатите години и кои што се поддржани, односно финансирани директно од владата на Соединетите Американски држави. Станува збор во изминатите две децении за повеќе од 3000 луѓе, кои што отишле од Македонија на некаков тип на програма, во најголем дел на некој од универзитетите во Соединетите Американски држави, а во моментот нешто над 300 луѓе од нив се наши членки. Што правиме ние, како делуваме? Ние делуваме, како што ти спомена, на некој начин нашата мисија е да ги градиме, да ги негуваме, да ги надополнуваме добрите односи помеѓу двете земји, меѓутоа во сегментот на наука, знаење, уметност, едукација, размена на знаење и така натаму. И нашите членови во најголем дел се луѓе кои што својот професионален бекграунд го имаат нормално во нашата земја, меѓутоа со стекнување на дополнителни знаења, дополнителни контакти во САД, тие се враќаат и даваат придонес во нашето општество во најразличен број на сегменти. Значи, ние имаме во нашите редови голем број на професори, научници со светско реноме кои што работат на наши универзитети и институти, имаме политичари, градоначалници, лекари, понатаму уметници, голем број на професори не само на универзитет, туку и во други училишта, најразличен сет на професионалци кои што работат на доста истурени високи позиции или се наши представници, кои велам наши на нашата држава, во различни меѓународни институции и организации. Ваквата идеја за отпочнување на вакво едно здружување, на една ваква асоциација, веројатно доаѓа и од потребата луѓето не само да си ги раскажат спомените и емоциите во однос на тоа што научиле при посетата, туку веројатно да се направи некаков процес на една одржлива соработка, може би и со институциите каде биле во посета, но и овде кај нас од таму. Апсолутно. Затоа реков дека тоа има една доза на дипломатија, тука едни одржливи билатерални односи кои влегуваат може би во сенка на она што представува официјално. Така. Всушност, кога почетокот на оваа година, кога започна оваа криза и кога всушност почнавме да размислуваме што и како, на кој начин сега да ги анимираме нашите членови, затоа што ние во нашето вообичаено делување имаме настани кои што нели не се од толку многу јавен карактер за да сите разберат за нив, сега решивме да видиме кои се тие наши членови кои што даваат придонес во подобрување на состојбите врзани со ковид кризата, ова што го спомнуваш, и всушност дојдовме до голем број на информации кои што за нас беа навистина позитивни. Во смисла на тоа дека тимот кој што, да речеме, воопшто ја примени и ја имплементираше примената на плазмата во процесот на лекување и третман на заболените од ковид,
е тим, односно професорка која што е наша членка и која што сето тоа го имплементираше и го воспостави благодарение на силната соработка која што ја има со универзитетот од САД, каде што таа има помината одредена обука. Значи, ова е само еден пример, меѓутоа примерите се и многу други, каде што, всушност, трансфер на одредени новитети или иновации, ако може така да се изразам, во нашето општество, во различни сегменти, всушност се прави како резултат на таа соработка, која што не толку ние ја гледаме, не толку е очигледна, меѓутоа нашите членови, луѓето кои што биле таму, навистина се истакнуваат со своето знаење и со својата волја и желба нешто да придонесат. Впрочем, и вчерашниот концерт кој што беше на некој начин е иницијатива од наш член, кој што, иако пред подолго време бил во Државниот универзитет во Охајо, се уште ги одржува добрите релации и иницијативата беше да се воспостави соработката со тој универзитет, каде што постои и институт за славистика, каде што имаме македонка и така натаму, да се воспостави соработка со нивниот музички оддел и како резултат на тоа се роди оно што вчера го видовме, а тоа е еден музички перформанс на Владко Стефановски, меѓутоа на еден млад надежен композитор и гитарист од Ohio State University, Andrew Aycott, што значи дека нашите членови одржуваат добри релации со матичните институции во каде што биле кога биле на одредена студиска посета во Соединетите Американски држави и несебично го пренесуваат своето знаење и контакти кои што ги имаат. Така што јас во оваа прилика би им се заблагодарила навистина на сите наши членови кои што се многу ажурни, кои што навистина сакаат да направат некаква разлика во нашето општество или како што милуваат да кажат американците giving back to the society, значи да вратат назад дел од тоа што имале привилегија да го научат таму. Станува збор за исклучително многу различни видови програми, значи програми кои што во текот на годините биле и воведувани, и претходно ги немало, па маа тука и посредувала во однос на тој дел. Кои се можеби најчестите програми кои што ете луѓе ги имаат како искуство зад себе, а се поради тоа и веројатно тоа е една од основните начини да се биде член на маа? Во моментот, да, постојат на вистина широк дијапазон на најразлични програми. Да, и за секоја земја и различно. И за секоја земја различно. Заборавив на почетокот, ја да спомнам и новинарите, затоа што порано имаше една многу силна програма специјално за новинари, сега мислам и дека не е активна, така што одредени програми заминуваат во историјата, се појавуваат нови и така натаму. Меѓутоа, во моментот мислам дека најбројни се луѓето кои што одат на така наречените IVLP или International Visitors Training Programs од различни институции, одат на специализирана посета на соодветни институции во Соединетите Американски држави, каде што воспоставуваат контакти, го гледаат нивното искуство, значи не работат туку, само добиваат тренинг, затоа што има и програми каде што се оди буквално да се биде инволвиран во процесот. Меѓутоа, на самите почетоци на организацијата, доминантни беа Fulbright и биле, всушност, Fulbright програмите. Меѓутоа, со текот на годините, како што се зголемуваат бројот на програмите и бројот на лица инволвирани, така практично и се прошируваше дејноста. Програмите, односно повиците, дел од повиците за учество во тие програми се и отворени, така што може да се информираат и околу тоа. Сигурно ве прашуваат, а добро, што правите вие како организација? Што им одговарате на тоа прашање? Така, ние како организација, како што споменав, значи имаме мисија да ги негуваме тие добри односи. Меѓутоа, од директни активности, имаме нашата активност некако повеќе е свртена кон нас, меѓутоа во сегментот на ширење на мисијата која што ја има нашата организација, во текот на годината правиме, значи, овој годишен концерт кој што го спомнавме, кој што е отворен за сите, во предходните години беше од јавен карактер. Врз база на тој концерт се добива, тоа од хуманитарен карактер, се прибираат дел средства кои што ги донираме и се обидуваме нашите донации исто така да бидат во духот на оно што ние го негуваме, а тоа е едукација, помош на маргинализирани и така натаму. Така што оваа година имавме донација на Државно средно училиште за едукација и рехабилитација Искра во Штип, имавме донација на Отворете ги прозорците асоциација во Скопје, која што
тренира за технички вештини лица и деца со физичка попреченост. Имаме сега во план уште една донација да донираме лектири во неколку училишта во општина Бревеница и во Тетовско, каде што има изградено нови училишта во рурални средини, меѓутоа тие се уште немаат лектири. Сме имале во минатото исто така донации, исто така бевме дел минатата недела во пошумувањето на опожарените делови околу Велешкото езеро, каде што од концертот од 2018 година беа донирани. Тоа сега викендот мислам дека средствата. Беше, да. Да, меѓутоа обично на зима ги прават акциите за пошумување. Исто така нашите членки имаат можност значи да добијат одредени минимални грантови за да направат активности преку кои што го промовираат тоа што тие го работат, а впрочем и како искуство и како знаење го стекнале нели во сад. Така што тоа е една активност со која што ние промовираме да речам одредени вредности во општеството. Например, на 10 и сега конкретно, ги кажувам тие што ми се најтазе, инаку има многу членови кои што се активни во тоа поле. Имавме дебата на наш член, кој што е од Државниот универзитет во Тетово, на 10 декември по повод Светскиот ден за човекови права, так, со фокус на насилството врз децата, односно на девојчињата и жените, да, особено изразено сега во време на COVID-криза. А со кампањата што е и со UNDP, која што се прави во, впрочем, во тој период, истиот период, така, беше на 11. Така, што тој 16. Ден е нели денот кога да се зголемува свесноста за таа тема. Сме имале и многу други, например, разноразни тривија најт, сме имале technologies, fun, каде што нашите членки, оно што им е нивното знаење, нивната професија, се обидуваат да го популаризираат во пошироки рамки. Имавме исто така дебати на други теми, на здравјето за мажи, психолошкото здравје во време на COVID-криза, медиумската писменост и лажни вести, економијата во време на COVID. Така што оваа година го ставаме фокусот на COVID-кризата и сме многу задоволни што на сите настани кои што ги организираме, исто така правевме значи со фокус на едукацијата, што понатаму, што не научи COVID-от и како понатаму да правиме генерално промени во особено во високото образование. Значи, оваа криза ни покажа дека имаме на вистина квалитетни луѓе во нашите редови кои што може да дадат знаење и придонес во маркирањето и контурирањето на политиките кои што ги креира државата, преточена нели во форма на закони и правилници, меѓутоа луѓе кои што на вистина можат врз база на нивното интернационално знаење и искуство да дадат придонес, и сите до една од овие настани беа на вистина успешни и добија убав одиум во јавност. Да, во делот на настаните имаше и една традиција која што е воведена пред неколку години, тоа е правењето пред новогодишни концерти, чинам, да, од страна на МАА, но четвртиот годинава поради пандемијата се одржа онлайн. Така, се одржа онлайн, се одржа... Но не беше само пред новогодишен концерт. Да, тој не беше само пред новогодишен концерт, туку беше... го споивме на некој начин пред новогодишниот со одбележувањето на јубилеот, кој што инако е на 24 март требаше да биде, само што почна целава ситуација и нели ништо не се знаеше, па чекавме да дојде есен, мислејќи дека ситуацијата ќе се смири. И на крајот... И тоа не се случи, така што овој концерт се случи во време, во тајминг кога вообичаено се случува нашите пред новогодишни концерти, нормално сега онлайн. Меѓутоа се надеваме следната година повторно ќе имаме прилика да се собереме, затоа што ова ни е, ова е настан кој што е од најмасовен карактер од оние што ги организираме. Сето ова што го спомнав нели на прашањето што правиме, сепак се настани кои што немаат толку масовен карактер. Впрочем и нашата организација има различни области, различни луѓе во различни професии, па делуваме сегментирано во различни сегменти. Следната година сигурно ќе имаме голем концерт. Да се надеваме на вистина. Ама како тргнала работата, се ми се чини дека ќе имаме концерт во живо. Така. Годинава на кога сме кај концертот, гостин беше Владко Стефановски, и споменавте веќе врз основа на која комуникација со професорот Зоран Поповски и Ендрю Ејкот. Поддршката од каде доаѓа? Нама најмногу. Најголемата поддршка на МАА доаѓа од Амбасадата на Соединените Американски држави во нашата земја. Во оваа прилика би сакала да се јавно да се заблагодарам на таа поддршка која што
во текот на годините е најизразена и најважна за обстојувањето на организацијата и давањето подршка. Нашиот алумни координатор, секако сите од амбасадата, меѓутоа нашиот алумни координатор е Газмен Дилази, кој што буквално на секојдневна база комуницира со нас и ни помага во се што е потребно. И би сакала да истакнам дека пред отприлика една година во Македонија дојде на посета господинот Метју Биков, тоа е алумни аутрич координатор во Соединените Американски држави, кој што ги координира, ја координира на некој начин или ја надгледува работата на сите алумни асоциации широм светот. Имаше една, да речам, европска турнеја, се задржа неколку дена во Македонија и нескромно можам да кажам дека нашата асоциација, Македонско-американската алумни асоциација, е една од најактивните. Навистина имаме членови кои што се активни, кога велам алумни, не мислам само исклучиво на членки во нашата организација, дел и може би не се членови, меѓутоа се алумнисти на меѓународно ниво, водат исто така свои невладени организации, иницијативи, граѓански и така натаму. Како чадор си функционира? Така, на сите алумни, затоа што со самото одење на таква програма, вие по автоматизам станувате алумнист, без разлика нели дали сте член на нашава организација или не, таа е на доброволна основа. Меѓутоа, беше навистина истакнато дека нашите алумнисти реално се многу активни, многу поактивни од многу други земји, што значи дека искуството кое што го стекнуваат со одењето во Соединетите Американски држави, веројатно ги мотивира, инспирира, ги потикнува да бидат уште поактивни кога ќе се вратат, да прават некаков тип на промени секој во својата област, и тоа е нешто што нас не прави навистина горди. Да, тоа мислам дека дури и во своето обраќање при настанот кој што се следеше онлайн синоќа на Facebook, службеникот за односи со јавност Лук Занер на амбасадата спомена дека веројатно и нашата организација МАА е една од најактивните, да, ако не и најактивна и во светски рамки. Така. Па предпоставувам дека тие ги имаат и повеќе информациите, да. Ние гледаме да си ја работиме работата, меѓутоа тие ги следат, нели, ги имаат информациите како и во другите земји, така што но навистина нема потреба кај нас, како да кажам, луѓе во некако посебно да ги мотивираме. Имаме многу често иницијативи кои што самоиницијативно доаѓаат од луѓето, навистина се многу ажурни, сакаат да дадат придонес, прашуваат. Веројатно, не знам, менталитетот може би не е таков, може би изборот на вистинските луѓе бил кога се правил за да бидат дел од тие програми. И во тој правец очекувам, кога ќе заврши оваа криза, навистина да имаме и уште повеќе активности, иако морам да кажам дека навистина COVID-кризата беше абсолютно покриена со голем број на настани од наши членови. Да, што може би, реално, дотолку што немаше потреба од организација физичка на присуство, и може би повеќе настани имало годинава отколку што би имало предходно. Да бидеме реални, за да организираме една конференција, настан која што е со физичко присуство, навистина бара многу повеќе работа, логистика и финанси. И финанси, секако, за да се организира и да се поканат и да дојдат луѓето. Вака, од една страна велиме нели дека е тешко, меѓутоа од друга страна некои работи се и полесни за комуникација и координација, а на крај на ден ефектот е во секој случај позитивен и добар, затоа што сите сме дома, па подобро да научиме и да слушнеме нешто корисно. Во делот на комуникацијата, дали ние, навистина, бидејќи споменавме дека сме едни од најактивните организации и од најактивните членови, дали ние навистина имаме со што да се пофалиме кога станува збор за младите генерации? Значи, оние генерации на кои треба да им оставиме државата? За најмладите членови на МАА. Така. Кога велиме најмладите, мислам... Сигурно има генерацијски најмладите, сега велам од 20, 21 до кај 30 на години, може би. Да, јас гледам, не знам дали по возраст можеме така да кажеме, не сум сигурна. Меѓутоа има... Добро по искуство. Има еден друг интересен момент. Ова што споменав дека програмите се менуваат. Во последниве неколку години се активни и се нови, да речам, барем кај нас, програми кои што вклучуваат специализација во сегмент на дигитални вештини, вака најшироко да ги кажам, или World Chicago има сега една
програма која што е релативно понова, и тие луѓе кои што ги поминуваат тие програми, навистина внесоа, даваат една нова свежина. Тоа се луѓе со едно поинаково размислување, кои што поинаково смисла на адаптација на новите работи, некои од нив сами се понудија да дадат помош за одредени аспекти во поглед на промоција, маркетинг или представување, со алатки кои што тие ги знаат, кои што нив им се секојдневие, а кои што ние, еве да речам, по старата генерација, може би се уште ги немаме имплементирано. Така што јас би кажала дека новите членови, новата, младата, свежата крв која доаѓа во МАА, навистина може да даде голем придонес во модернизирање, во комуникација на организацијата и така натаму. Годинава се затвораат активностите со вчерашниот настан? Да, ние веќе ги имаме испланирано дел од активностите за следната година. Нормално, мислам дека не, викендот имаме активност од една наша членка, исто онлайн, која што од март наваму чекаше што и како ќе биде меѓутоа. Така што годинава не ја завршуваме, имаме се уште активности. Меѓутоа, веќе од јануари исто така продолжуваме сега за сега со онлайн активности, значи со Zoom-от ќе остане веројатно уште долго, уште неколку месеци минимум нашата реалност. Ке се вгнезди и за воиднина многу често да се користи. Е, сега еве сакам да најавам во оваа прилика дека ние практично со вчерашниот концерт не успеавме да ја реализираме нашата донаторскиот аспект на концертот. Меѓутоа планираме, сега ова е се уште само драфт и најава, некаде напролет кога ќе се подсмири ситуацијата, кога ќе се разубави времето, да направиме некоја активност која што ќе биде на отворено, ќе ги поканеме нашите членови, ќе биде прилика и да се видиме секако со мерките на заштита, меѓутоа и да направиме некаков тип на донаторски активности, за да може нашите активности во сегмент на поддршка и помош на лице, институции и организации на кои што на вистина им се потребни средства, да дадеме барем еден скромен придонес и следната година. Дали има нешто што да режијата, од режијата ке замолам да ми го подготвите Владко Стефановски, бидејќи сметам дека можеби треба повеќе музика да слушаме отколку да си разговараме ние. А дали има нешто што не ве прашав а сакате да споделите? Не со тоа што повторно би сакала да се заблагодарам на сите наши членови за нивната активност. Еве да апелирам да бидат и уште поактивни, секогаш ќе најдеме модалитети и начин како да ги реализираме предложените активности. Целта на вистина ни е нашите знаењето, пред се знаењето, искуството на нашите членки да даде поголем придонес во општеството за истото да го подобриме и да се надеваме дека следната година ќе се видиме во живо. Да, наде што веројатно станува во однос на сето тоа. Јас само ќе, ако се подготвени од режијата за Владко Стефановски, само ќе ви се заблагодарам. Секогаш на сите гости им велам, може ли со ти да ти се обраќам и на крајот пак преминувам на вие. Тоа е навика. Ќе ти се заблагодарам, Верица, за тоа што ни беше гостинка, што издвои време и веднаш по настанот од вчера. Така, благодарам, Огнен, и на твојата несебична поддршка, секако како член на организацијата и сето она што го правиш за нејзино промовирање. Благодарам многу. Почитувани гледачи, доста ви беа муабети. Уживајте уште кратко во остатокот од емисијата со настапот на Владко Стефановски од синоќа, ретка можност, а прекрасна. Пријатно од мене.